Штипскиот бенд Харкем, кој свири прогресивна метал музика, својот прв албум вечерва го презентира во Домот на младите. Овој пат имаме можност да соработуваме со бендот Харкем. Тоа е локален бенд кој го издава својот прв албум. Издаваштвото е на Домот на младите. Бендот Харкем е единствен штипски бенд кој изведува авторска музика. Пошто ние сме единствен штипски бенд кој работи со авторска музика моментално, се надеваме дека тоа нешто го има направено ќе поттикне други млади дечки кои се занимаваат со тоа да створат нешто свое, бидејќи тоа останува и понатаму. Албумот ни е составен од шест композиции, свириме прогресивна музика, прогресивен метал. Момците од Харкем заедно свират 4 години, а шест композиции се на првиот албум. Бендот Харкем постои од 2013 година, значи веќе 4 години. Најпрвин бендот почна како идеја, значи тројца членови, почна како идеја со размена на идеи музички. Потоа прерасна, значи почна само со две гитари. Потоа влегов и јас како член, басист, потоа најдовме и бубњар и сајзер и се комплетиравме. Имаме неколку настапи тука во Штип, во Домот на млади и една во клубот Ајс. Насловот на првиот албум на авторска музика на бендот Харкем е Патот на заминување.